Дечки, се извинувам, ова е вториот дел од типови на родители. Значи, првиот прекинувме не са кајки, затоа се ова е... ова е втори дел, значи, четири типови на родители снимавме во првиот дел, така. И сега, уште во вториот дел, уште четири, таман осум. Добро, дечки, значи, петиот дел, на, значи, петиот тип на родител ќе биде... типови на родители кои што се замеруваат, значи, ќе виде, дајде. Керко, што сте на работа, кај ти одиш? Ама, мама, мама, кај ти одиш? Ки излегувам. Ки излегуваш? Имаш пари? Имам. Со овие вакви раскинати не ти дозволам. Со ова блуза до тука смртнати не ти дозволам. Со ова коса не си ја ни врзала како што треба не ти дозволам. И со најновите ракавици на вујкоти! На ракавици на вујкоти што ти ги подари. Јобечките од злато не може да ти ги украдат, а бе ти улова ли си? Ама, ама, ама. Не може, оди ајде веднаш пресовлечи се, па ќе ти кажа ме. Хлоби, козата. Добро, дечки, значи го изгледавте и тој дел, сега е ред за типови на родители 6 дел.